Градскиот плуштот во нашиот град и годинава традиционално беше место каде граѓаните се собраа заедно да го одбележат Бадник, денот предвестник на големиот христијански празник Божиќ. Општина Крива Паланка во понеделникот 6 јануари по пети пат беше организатор на централната церемонија на палење на бадникарскиот оган и делење на липчето со паричка, која од година во година станува се помасовна. Попладнато во соборниот храм Свети Димитри Великомаченик беше одржана света богослужба и се делеа дабови гранчиња, пошто следеше раздавање мали погачки за сите присутни верници. А за оној кому му се падна паричката, се верува дека ќе биде здрав и берикетен цела година. Бадниковиот поздрав во рамките на црковните свечености по повод еден од најголемите празници во православијата, на верниците и воопшто на сите кривопаланчани им го принесе архиерејскиот наместник протерий Ставрофор Добрислав Бошковски. Празникот Божиќ, Синот Божи, кој слезе од небото на земјата и се соедини со човекот, за да го издигне човекот на небесата. Христовото раѓење е дело на бескрајна Божја љубов кон човекот и според зборовите на апостол Павле е голема тајна. Така дојде на светот за да го изврши своето дело спасение на човечкиот род. Доаѓањето Христово е поздравено и осетите ангели со песмата «Слава на Бога на висини, на земја мир, меѓу луѓето добро воле». Тоа е кој го Бог тражи од нас. Најголем дар што ќе дадеме на Бога е на овој добар ден, Бајни вечер, уште Божиќ, да си ја пружиме раката со оно што сме се завезели. Тоа е голем дар. Потоа со традиционална македонска музика и грејана ракија и чај, околу 16 часот започна и централната церемонија на палење на коледарскиот оган, која ја отвори градоначалникот на општината Арсенчо Алексовски, честитајќи им ги на граѓаните божиќните празници со искрени желби за здравје, среќа и берикет. Добро вечер на сите. Почитувани сограѓани, дами и господа, и оваа вечер, како и претходните неколку години, традиционално ја продолжуваме традицијата на палењето на бадникарскиот оган, на една мала манифестација која е, може да кажем, централна манифестација во нашата општина, инаку, како што знаеме, скоро секоја мала се прават собствени димни прослави, така во малата. Еве, ние века на градскиот поштат денеска вечер ќе направиме оваа манифестација. Јас на сите вас ќе ви посакам здравје, радост и среќа на вас и на вашите семејства. Да бидете среќни и радостни цела година, да ви ги посакам, да ги честитам и утрешните божиќни празници и да ви посакам се најдобро во животот. Добро. Градоначалникот Алексовски и овогодинишниот кум Зоран Димитровски среда плуштотот го запалија големиот бадников оган, а потоа присутните граѓани прославија со постна трапеза и топла ракија обезбедена од кумот и од општина Крива Паланка. И оваа година традиционално се делеа липчиња за избор на новиот кум. Најсреќен беше Славчо Дејанов, кај кого од повеќето пријавени се падна паричката. Честитки за кумството, ви посакуваме здравје и берикет. Ке не кажете ли дали очекувавте дека токму вие ќе бидете избран за кум? Па не сум очекувал, реко да покушам да пробам неколку пати, пробав пред неколку години, така, али дојде ми не се... Не сум имал среќа, не ми е дадено било благослов. Овај пут ми се даде. И така земав, задоволен сум, среќен сум, што ќе бидем кум.
Многу убаво, гости има доста народ. Секоја година се лепо. Секоја година одамна сум тука, од 73-та година стално учествувам. Мислам доодим тука. И така многу ми се допадна. И славиме на друго место тука кај нас близу комшии и таму треба да одим сега. И така сум задоволен, мислам. Желим ни на сите гости среќен празник, Воднјак и Божиќ. И перекети среќи, пари и љубов. Друго што да кажам? И да работа. И работа да има. Градоначалникот и нашите сограѓани биа едногласни во искажаното задоволство од ваквиот начин на масовно прославување на големите христијански празници и дружбата меѓу луѓето, подготвувајќи се за предстојната пифтијада по повод празникот Водици, и еве што ни изјавија тие. Мислам дека од година на година оваа традиција ја збогатуваме и се поголема заинтересираност има кај граѓаните на Крива Паланка да бидат, би рекол, на оваа централна манифестација. И некој што кажа, гледам дека во скоро секоја населба, во скоро секоја мала во Крива Паланка, луѓето си се организираат за овој вечер, си палат оган, така си прават една мала гозба, мало дружење во нивната мала, во нивната населба, и потоа нормално секој од нас си оди во кругот на своето семејство, си ги правиме оние христијански обичаи кои сме ги наследиле од нашите дедовци, родители и така натаму, и сега нормално и ние ги пренесуваме на нашите деца. Тоа е еден убав обичај и јас искрено сум задоволен и како човек и како градоначалник, затоа што еве се поголема е заинтересираност на луѓето да дојдат тука, да бидат тука, и потоа кој во малата, кој дома си ја средува својата работа. Би сакал на сите граѓани на општина Крива Паланка да им го честитам денешниот празник Бадник и воедно и утрешниот празник Божиќ, празникот најголем празник би можело да се каже во нашата христијанска религија, и еве им посакувам здравје, радост, среќа, успеси во нивното семејство, во нивната фамилија, успеси на работен план, успеси на семеен план, да бидат сложни, да бидат радосни и среќни. Здраве Господи ни дај на сите, па и на нас. Еве дочекуваме Бадњак, Христос се роди, навистина се роди. Нека ни биде. Ќе биде поздрава. Секоја година ли доаѓате тука? Фала, ми се чини дека секоја година сме тука на постадот Крива Паланка. Многу гости, многу народ, со среќа, здраве, берикет. Нека ни Гост дае на сите, на младите, поскоро овие беќарите нека малко се позаинтересират да се женят, иначе многу ни остана неженети и школите ни останаа празни по селото. Па како и секоја година, интересна прослава, традиционално остана тука во наша зграда, се организираат такви кепеници, особено кога имаме христијански празници. Еве, ова е еден убав повод да се собереме сите, да се видиме, да наздравиме, еве, со грејана ракија или со чај. И тоа е во духот на традиционалните христијански вредности и тоа што треба се почитува. Многобројните обврски околу подготовките на Бадниковата вечера не ги спречија ниту домакинките да бидат дел од манифестацијата на площадот, по која се чинеше дека сите се упатија кон своите домови, сплотени чекајќи ја една од најубавите вести во христијанството. Утреданта повеќето од нив со свеќа во рака присуствуваа на утринската литургија, пошто го продолжија преснувањето збогатувајќи ја трапезата со месо, пити и колачи. И од поздравувајќи на поздравот, Христос се роди, на вистина се роди.